Добредојавте, почитувани гледачи, гости во студиото се политичките аналитичари Петар Арсовски и Жида Даскаловски. Господа, ви велам добре дојде и вам. Како сте? Добри. Супер. Благодарам на поканата. Фала на поканата. Неколку дена по првиот круг од локалните избори успеавте ли да ги проанализирате резултатите од првиот круг? Како ви се чини, како ви изгледа? Еве, Жидас, кој е НЗС до кој дојде во првичната анализа на она што се случи во неделата? Можеме да секоја партија да искоментираме, значи. Во принцип, јасно е дека ВМРО-ДПМН доживеа еден пораз во однос на собствените бројки, значи во однос на изборите во 2016-та, па и во однос на изборите 2014-2011-та. Значи, тука тие заедно со коалицијата се во минус од 95.000 гласа. Или може би е најпрецизно ако ги компарираме последните локални избори, 2013-та со 2017-та. Па, од тогаш поминаа многу работи во Македонија. Тешко може да се коментира за нешто што се случило пред оние сите настани од 2015-та, бомби и така натам, пржи на еден. Мислам дека е по-битно да се каже дека ВМРО и коалицијата се на 95.000 минус од резултатите што ги имаат постигнато во 2016 година. Е, сега, тоа е нешто кое што, да речеме, во симулација на резултативе од советнички листи на локално ниво на парламентарни избори им носи 43 пратеника. Значи, тоа би било пад од 8 пратеника и тоа е нешто што е драстично. СДСМ, од друга страна, значи, има исто пад околу 15 до 20 000 гласа, кои што не би биле проблем за нив во однос на тоа што би било проекција на парламентарни избори, тие би имале 52 пратеника, од 49 тоа било плюс 3. Битно е дека ДУИ се опорави, битно е дека ДУИ има 3000 прилика гласови повеќе од она што го освои на парламентарните во декември 2016. Битно е дека партијата Алијанса за албанците реформи во ПДШ исто така има подобри резултати и тие се веќе на 50.000 гласа и во наша некоја проекција за парламентарни избори би имале 6 пратеника. И БЕСА има пад, сега тие се околу 50.000 гласа и имале околу 5 пратеника, а ДПА е пред распад и пред исчезнување, де факто, од политичката сцена, бидејќи сега имаат само 15.000 гласа на советнички листи и на евентуални парламентарни со оваков распоред на силите би добиле само еден пратеник. Тоа е состојбата. За секоја партија можеме да анализираме што се случи, како се случи, каде ми избега гласовите, кои се причините, зашто има раст, пад и така натаму. Да, затоа сме тука, Петар нека објасни што се неговите ставови. Да, Петар Арсовски, ниту најпровладините анкетари немаа храброст да прогнозираат ваква разлика во корист на СДСМ, особено по не баш сјајниот старт на владата во првите 100 дена и потоа гледаме некаков фокус во надворешната политика, не гледаме никаква економска политика, она што се представува како реформа е. Мислам дека е рано да се проценуваат резултатите на владата, бидејќи владата дојде, односно се устоличи со веќе најавени еднаш одложени локални избори. Мислам дека ова беше некаков меѓупериод. Меѓутоа, оставам простор владата да не разочара понатака, не мора да не разочара во првите 100 дена. Не мислам дека перформансот на владата е суштински за резултатите. Мислам дека повеќе ВМРО-ДПМН ги изгуби изборите, од што СДСМ ги доби. СДСМ има релативно слични перформанси. Плюс минус некоја статистичка грешка има. И кај СДСМ има мал пат. 15.000 гласа отприлика. Да, сметајте дека намалувањето на гласовите кај СДСМ и кај ВМРО-ДПМН треба да се проектира во основа на намалениот одзив. Имаше реално намален одзив, дел од изгубените гласови и кај едната и кај другата партија може би се должи на вкупно намалениот одзив кој по статистика на големи бројки би требало да ги намали бројките на сите партии пропорционално. Тоа со кое не се согласувам со Жидас е дека ДУИ се опоравува. ДУИ покажува некаква консолидација минимална. Во основа, меѓутоа, далеку се од нивните славни денови кога добива 120, 130, 150... 15 000. Општини на последните избори. Па, последните бројки на нивните славни денови беа 150.000 гласа. Сега се безмалку на половина од таа бројка и се добиле 3.000 гласа плюс окей. Мислам дека за консолидација таму е потребна некаква посериозна реформа и уште не го знаеме распоредот на силите конечен во албанските општини, целата таа оска Струга, Гостивар, Тетово, Чаир се уште не е завршена. Не е завршена приказката. Постои простор за изненадување особено после меѓупартиските шаховски преспитки помеѓу Алијансата за албанците и БЕСА. Така што во основа единственото изненадување е колкав број гласови изгуби ВМРО-ДПМН, тоа е некаде близко до. Сега по некои проценки ќе да свика 95, ја прифатам таа статистика, но некаде околу 100.000 гласа, што е некаде околу 20% од нивниот вкупен
вкупен перформанс. И прашањето е зошто изгуби толку многу гласови кога сите анкети, ретки случаи, не предвидуваат толкава предност за СДСМ, односно не предвидуваат толкав пад на ВМРО-ДПМНЕ. Постои некаква дебата околу тоа кои се причините за тоа. Јас тврдам дека дел е ослободувањето од притисокот кој гласачите психолошки реално го чувствувале да ја подржуваат партијата на власт. Дел се должи на авторитарниот карактер на македонскиот електорат. Дел се должи на критиките кои дојдоа од внатре од ВМРО-ДПМНЕ преку реформаторите и така натаму. Дел се должи на погрешната кампања и серија по мене комуникацијски грешки на ВМРО-ДПМНЕ кои почнаа најмногу со упадот во собранието кој исплаши 27 април како клучен датум, кој исплаши голем дел од гласачите, меѓутоа за тоа потоа. Во основа е некаков нов распоред. Мислам дека суштинските предизвици за сите партии доаѓаат после изборите и дека локалните избори се само чекор кон новата политичка реалност. Жито Таскаловски, се согласувате со Арсовски дека на овие избори не победи СДСМ, туку загуби ВМРО-ДПМНЕ? Во принцип излезноста е помала, значи во проценти сега тоа е прашање колку има вкупно гласачи така натаму, меѓутоа апсолутни бројки е помала, а тоа најмногу го погоди во ВМРО-ДПМНЕ. Значи ако СДСМ во, да речеме, условно зено македонските општини го одржа својот резултат, успеа да ги постигне бројките од 2016 и во голем број општини во источниот дел на Македонија, значи трета изборна, четврта изборна, с големи бројот на гласови, тие имаа пад, да речеме, во албански средини, кажа што многу помалку албанци гласаа сега за нив. Главно се одржаа на таа бројка. Проблемот со намалениот број на гласачи излезени беше што тие наминатите избори што сега не излегува, го дадоа гласот за ВМРО-ДПМНЕ. Прашањето е зошто тоа се случи и тука може да се предпостават неколку работи. Онаа првата дека сега нели ВМРО-ДПМНЕ е во опозиција, дека изборите што се случува во 2017 не се исти како изборите што се случува во 2016 во смисла на тоа да имаме голем обид од меѓународната заедница за баланс. Тогаш видовте дека имаше секакви начини на влијание да има баланс и во медиумска сфера и во однос на тоа како се позиционираат партиите во Државната изборна комисија. Сега тоа отсутствуваше. Јасно е дека СДСМ ги искористи сите полуги на власта. Медиумите доминантно беа на нивна страна. Немаше супервизорско тело кое што гледаше колку се зборува од едната партија, па од другата партија, минути да не се броеја. Сега ДИК е наполно во раците на власта и коалиционите партнери. Дури видовме вчера, односно денеска, на приговорите сите се одбиени, немаше телевизиски пренос, ние знаеме што се случи во после изборите во декември. Значи сите полуги на власта што СДСМ ги искористи сега, ВМРО-ДПМНЕ не можеше да ги користи на изборите во декември. Имавте она што популарно се вели департизација на државата, односно да се трнат министри, премиери од кампањата која што упорно се инсистираше дека ВМРО-ДПМНЕ го правеше во минатите циклуси, па сега него направи во 2016 година. Видовме на лице место дека тоа не се почита во страна СДСМ. Значи имаше дел од гласовите кои што биле повлијани заради користењето на страна на полугите на власта на СДСМ сега. Добар дел од гласовите ВМРО-ДПМНЕ ги изгуби заради тоа што едноставно има големо разочарување. Разочарување сврзано и со самиот настап на ВМРО-ДПМНЕ. Која е пораката и која е смислата на кампањата на ВМРО-ДПМНЕ? Вие имавте партија која што од 2015 година е нападната брутално со тоа што и се импутира дека е режим, дека е корумпирана, дека се краци. Тоа е една порака која што СДСМ постојано ја упатуваше од 2015 до 2017. ВМРО-ДПМНЕ не се дрзна да ги коментира бомбите, освен со на фраза сечени, лепени, монтирани, значи воопшто не се коментираше, не се на некој начин оправда во однос на тоа што беше сумневање за нивната коруптивност. Значи остана ореолот, остана тука приказната дека има нешто, ако не се, има нешто барем малку што е корумпирано. На таквата кампања на СДСМ од две години во продолжение од 2015 до изборите лани 2016 декември, ВМРО-ДПМНЕ во 2016 во декември трна со кампања да ги покаже делата. Ние сме направиле ова, ние сме направиле она, проекти, раст и така натаму.
на сред кампањата тие ја сменија приказната и се свртеа кон она што е условно земено предавството на Заев и на македонците. Од страна, значи, од нивна перцепција дека СДСМ на некој начин ги предава македонците со тоа што им нуди на албанците нешто многу повеќе од Охридскиот договор. Со таква кампања, во услови кога, како што реков, имаше доста рамноправен простор за Мегдан во 2016 декември, ВМРДПМ не успеа да освои 450.000 гласови. Успеа да извоја победа. Сега, значи, во овој период што престоеше во 2017 година, знаеме што се случуваше. Тиранска платформа, протести, најголем дел од тие луѓе што излегуваа беа македонски патриоти и привазраници на ВМРДПМ, да не се лажеме. И она што се случи понатаму, после оне немил настан во април во парламентот и после изјавите на премиерот, односно на лидерот на ВМРДПМ Никола Гуревски, дека не ги оправдува, ги критикува и така натаму, голем дел веројатно од тоа гласачко тело беше разочаран. На кампањата сега на локалните избори, кога ВМРДПМ повторно отиде со една конструктивна порака, секогаш работа, секогаш Македонија, повторно со оној технократски јазик да покаже дека имале градоначалниците некакви резултати, тоа едноставно не се залепи на добар дел од тие превртливи гласачи, да речеме независни или гласачи кои што се неопределени, како и да ги наречеме. Не се залепи затоа што вие две години не се одбранивте од нападите на СДСМ дека се корумпирани, дека сте кратци, дека Бруно, сте правиле... Таа постава речи си да нема никој. Не е битно, битни се перцепциите кај граѓаните, значи дел, јас ви кажам причините за поразот. Дел е заради тоа што СДСМ ги користеше полугите на власта. Дел е заради тоа што имаше разочарани промакедонски патриотски настроени гласачи на ВМРДПМ. И се поклопувате. И дел се овие последни неопределени превртливи гласови кои што едноставно премина на другата страна. Клиентелизам, она што го нарекува Петар Арсовски, вели се ослободија добар дел од гласачите од психолошки притисок од страна на власта. Но Жидас Даскаловски па вели дека и актуелната влада ги искористи сите полуги на власта за да ја пресврти работата и во своја корист. Извештајот на меѓународната заедница е дека изборите биле ефективно спроведени, некако така, како можам најкусо да кажам, ВМРДПМН... Не, се врати констатацијата дека биле фер и слободни. Оцени дека извештајот на ОПСЕ и ОДХР е необјективен и представува перење на нерегуларностите. Диги отфрли сите приговори на ВМРДПМН, 43 беа на број. Имаше, слушавме приказни за бугарски возови, за... Знаете како проблематичен е тој наратив на ВМРДПМ во моментот. И слушајте го, мислам, едно по едно. Прво, околу амбиентот на изборите. Неспоредливо е по слободен амбиентот на изборите сега, одошто на предходните избори. Па ние, подјаволите, слушавме снимки како некој наредува да снема некакво ливче, како некој се организира да отвори кеса со избирачки материјал, како некој гаси лифтови и така натаму. Тоа е причината зашто е ВМРДПМ во оваа ситуација. Повеќе мислам дека немаме сериозни докази ниту индиции дека СДСМ е злоупотребил својата позиција сега при овие избори. Повеќе би рекол дека недостатокот на полугите на власта за ВМРДПМ му однесе одлив на гласови и тоа е негативен коментар за квалитетот на електоратот воопшто. А што се однесува до општата констатација не пие вода дека нешто биле кузне како фалсификат. Прво, имаше спорадични инциденти со насилство на изборите, меѓутоа, знаете како, има 50 тепачки на ден во Македонија. Вие не може да кажете дека некакво пукање со пиштол или тоа што се степале двајца луѓе влијае на изборите, бидејќи не е дел од официјалниот изборен процес. Прашање дали дали изборите биле квалитетно организирани, дали државните органи го прекршиле законот влијајќи со својата работа на текот на изборите. Но факт е дека немало тепање и пукање десетина години назад. И не знам колку. На кандидати на... Има цело време има тепање. Денес има, вчера има се тепачка во автобусна битва. Зборувам за претходно прашање дали тоа контекстуализираме како избори, точно е дека еден од луѓето кои учествуваше во насилството или кој беше жртва на насилството бил кандидат за градоначалник. И убиениот беше исто така? Така е. Меѓутоа, прашање е дали државата го правила тоа, за да збориме дали има тоа влијание врз квалитетот на изборниот процес, или се тоа приватни кавки за кои органите постапиле како што треба да постапат, а тие коинцидирале со времето на изборите или тогаш на површина испливале несогласувањата таму. Меѓутоа, кога слушам Жидас, може би добиваме малку погрешен впечаток дека проблемот на ВМРДПМ не е само комуникацијски. Не е така.
дека ВМРО-ДПМН е бил притиснат со некаква или му била наметната или импутирала некаква притисна приказна дека ја злоупотребиле својата власт, дека биле корумпирани, дека правеле кривични дела, дека им била импутирана приказна дека не се сојузници со меѓународната заедница и така натаму и така, не е проблемот само комуникациски. Суштински ВМРО-ДПМН се докажа дека бил корумпиран, односно дека имале проблеми со корупцијата, дека имало проблем со заробена држава, дека им, значи не е проблемот само комуникациски. Се додека ВМРО-ДПМН инсистира на тоа, односно обстојува на еден таков denial mode, на еден таков порекнување на реалноста, нема да успеат да се рехабилитираат брзо. Но тоа е приказка за можеби за понатамошни дел од дискусијата дали и кога ВМРО-ДПМН ќе се реформира. Меѓутоа суштинската причина за губењето на гласовите на ВМРО-ДПМН се нивните перформанси, а не имиџот кој им го наметнал некој од страна. Што, како би бил вашиот коментар во однос на тезата на ВМРО-ДПМН дека е необјективен извештајот на ОПСИ и ОДХР? Мислам дека ништо добро тоа не може да му донесе. На крајот ВМРО-ДПМН никој не го прашува дали ќе ги признае резултатите или не. Резултатите скоро секогаш во Македонија се очекува извештајот на ОПСИ за да се преоцени дали. Не, ова го прашувам за да чуем ваш став дали е консистентна и меѓународната заедница која станува збор за оценка на едни и на други избори. Што е разлика во спроведувањето на овие избори на оние во декември? Дали иста наративот, како што рековте, се врати во оној наратив фер и демократски? Дали беше таков и во 2016-та? Па сега не сум го прочитал целиот извештај, морам да бидам искрен. Ги читам резимињата на извештајите. Резимето на извештајот, предпоставам дека ОПСЕ не би влегол во некаква авантура, не фер и не демократски избори, да ги легитимира со таков речник. Немам друг избор, бидејќи не сме биле ние на терен, освен да верувам на мониторингот на меѓународната организација. Така што во таа смисла мислам дека ако ОПСЕ генерално го оценува изборниот процес како легитимен, дека ништо од ова за кое зборуваме, кое може да биле некакви спорадични инциденти, во основа не влијаело на изборниот резултат. Дека изборниот резултат би бил таков каков што е во сите околности. И тоа е важно во смисла на изборниот процес. Жидас, втор круг прогнози? После се што се случи и после она што го спомна и Петар Арсовски на осмисла на алијансата на албанците сега со беса, новите шаховски комбинаторики што се прават на теренот. Не знам дали има муавет меѓу ВМРО-ДПМН и беса исто така на терен за заедничка битка против. Очигледно е дека нема во јавност тоа. Дали има во смисъл муавет кој што не е за јавност? И на крај ова прашање го заокружувам со дали се очекува и промена во владачката коалиција во смисла излегување на Зиеден Сел и на негово место па, да лета некој друг. Според бројкиве, реална е потребна коалиција меѓу ДПА и беса, која што заедно би има околу 100.000 гласа, а ДУ има 90. Значи, тие на долг рок би требало да настапуваат заедно, посебно што имаат различна поддршка во различни региони. Например, села и алијансата се јаке во Струшко, Охридско, да речеме, а беса е јака во Чаер, во Кумановско. И така што ниф им е суштински потребно, ако сакаат да го победат ДУИ, да се стружат, да се соединат во своите настапи. Дали тоа би било некоја по-трајна коалиција, не знам. Меѓутоа, очигледно на локалните избори, математиката е дека едните со другите се потребни. И тука ќе биде многу жестока борба меѓу таа коалиција меѓу Алијанса и Беса, СДСМ ДУИ и денеска слушаме ДПА, можеби. И прашање нормално како би гласале македонците кои што се приклонети кон ВМРО-ДПМН, турците кои што се приклонети кон нивните партии кои што настапија на локалните избори. За тето во гостеј на Чичаер, тоа ќе биде една жестока борба. Предпоставувам дека во налетот на победата на СДСМ ќе има поголемо влијание и на оние што биле неопределени, па сега повторно ќе излезат и ќе гласа за СДСМ и дека во ВМРО-ДПМН има послаби шанси реално каде што се натпреваре во втор круг со СДСМ и дека на некој начин победата на СДСМ ќе се потврди и во вториот круг. Арсовски, велите во вашата последна колумна Муртуа си отиде дека е разбиена мантрата за хомогеноста на десницата на гласачкото јадро. Какви резултати очекувате во Гази Баба, Кисела Вода, оние упоришта, така наречени, да, на Да, се согласувам со Жидас, македонскиот електорат. Трендот е таков? Македонскиот електорат е авторитарен. Сака да се преклонува кон победникот и кон моќните. Де факто, многу е тешко да се направат пресврти, особено за локални избори во вториот круг, кога во првиот водите. Дури тенденцијата да водите во првиот круг има тенденција да се само проектира
во вториот круг, па да се засили дополнително, бидејќи реално гласачите се преклонуваат кон оној кои сметаат дека ќе победи. Затоа и на анкетите често се поставува прашањето кој мислите дека ќе победи, бидејќи тоа е значаен драйв. Ова е поинтересно што го спомнуваме таа линија Струга, Гостивар, Тетово, Чаир. Бидејќи ги вплеткува македонските партии во таа комбинаторика. Прво Струга, се за само треба да дојде во некаква шизофрена ситуација. Бидејќи двете партии кои се надпреваруваат во вториот круг, се со негово коалиција, а неговите гласови ќе одлучат кој од тие од Села или Мерко ќе биде градоначалник на Струга. Неизбежно е тој што ќе изгуби да се појави тој на кого нема да му ги дадат гласовите, да се појави некаков антагонизам кај тој што не ги добил гласовите. Исто така коалицијата Алијанса за албанците Беса и гласовите на ВМРО-ДПМН евентуално во Гостивар можат да му гарантираат победа на Таравари. Истото важи и во Чаир. Спојувањето на Алијансата за албанците Беса и гласовите на ВМРО-ДПМН кои се најголемиот фундус на слободни гласови во Чаир во моментот, исто така можат да преветат ситуацијата па наместо кандидатот на Дуј во Чаир да добие кандидатот на Беса. Е сега, суштинското прашање е дали ВМРО-ДПМН ќе влезе во таква авантура и ќе ги даде гласовите во некаква коалициска предсметка на Беса и Алијансата за албанците во таа комбинација. Второто прашање е дали Беса би го прифатила тоа, бидејќи според моје мислење еден од главните причини за падот на рейтингот на Беса е што таа престана да биде опозициска партија. Тој носеше најголем моментум во претходниот период. Сега мислам дека е тоа причина за губењето на гласовите. Не знам дали тоа би значило некако политичко самоубиство за нив ако прифатат помош од ВМРО-ДПМН. Трето е евентуалната поделба на гласови и поддршката на СДСМ, што ќе значи за владата потоа. Мислам дека мали се веројатностите владата се растури поради поддршката на СДСМ на еден или на друг кандидат во вториот круг на локалните избори. Мислам дека сепак механизмите кои држат владата на куп се малку посериозни од што само локалните. Ако Мерко го победи цело, нормално ќе биде, очекувано ќе биде да излезе од владата. Не верувам. Не сум сигурен. Прво, не мислам дека селата излезе. Мислам дека се тоа возрасни политичари знаат што може да се случи. И дека, предпоставам, седнале се договорили дека деловите за локални избори не значат и делови за владата. Може добри, да и обратна тезата може да биде набркан од коалицијата од страна на Заев, ако, односно, како е резултат на поддршката на Касамирам. Прво, мислам дека меѓународната заедница се уште врши голем притисок владата да остане на куп. И дека треба драматични настани да се случат на локалните избори за да се растори таа коалиција. Второ, мислам дека СДСМ во овој момент може да ги надополни евентуално изгубените пратеници на села, бидејќи мислам дека пратеничката, односно 10-те пратенички групи на ВМРО-ДПМН се поразни на такво влијание. Ја гледаме дека еден од Гром веќе стана независен, има таму и коалициски партии околу ВМРО-ДПМН, така што мислам дека може да се надомести. И СДСМ и меѓународната заедница ќе притисна за стабилизација на владата после локалните избори без оглед на резултатите. Меѓутоа, поинтересно ќе биде како ќе изгледа милието на албанските политички партии после изборите. Во смисла на како локална власт гледате, како изгледа генерално во парламентот? Не, во смисла на политичка сцена. Е, гледате како изгледа во моментот, како се групираат. Се групираат стари против нови. Веќе нема идеолошка поделба. Значи, на куп се Дуј и ДПА, се зборува дека се на куп, и на куп се Алијанса и Беса. Значи, новото албанско политичко крило против старото албанско политичко крило, тоа ќе биде динамиката во наредниот. Во оваа смисла се надоврзува и прашањето за предвремени парламентарни избори како можност. Заев во првичната оценка тоа го негираше, рече дека доста е со избори, време е да се фати Македонија за работа, но изгледа па нелогично од друга страна да се ефектуира едно вакво расположение во покомотно парламентарно мнозинство, ако СДСМ се уверени дека граѓаните ја даваат поддршката на незините политики. Зошто не тогаш избори? Прво да кажам за ова околу Беса и вториот круг и гласовите на ВМРО-ДПМН. Веќе во првиот круг Беса доби гласове ВМРО-ДПМН. Затоа не го знаат многу луѓе, треба да се провери, треба да се истражи. Меѓутоа, тие упорно, нели, цело време се обвинувани од страна Дуј. Прво дека биле со Ердоган, после биле со Фетов, Фетилогиулен, сега дека се со ВМРО-ДПМН. Меѓутоа, се обидуваат на некој начин да испливаат от тоа без да бидат повредени, без да бидат да им се наштети на рейтингот. Меѓутоа, веќе во првиот круг, може ако погледнете бројките, убаво ги анализирате од дадени општини како Гостивар на пример, ќе видите дека
гласањето на македонците кои што биле за ВМРО-ДПМНЕ достигнува една бројка за советничка листа, а за градоначалничка далеку помало, 1200 на пример има разлика. Каде отишле тие гласови? Тие гласови сигурно не отишле кај кандидатот на ДУИ, кој што нели е пропагиран за од страна на СДСМ. Тие отишле или кај кандидатот на Алијанса или кандидатот на БЕСО. Значи веќе во првиот круг има некој договор, има веќе некоја соработка која што не е јавно, очигледно не е јавно, им штети на сите, би им штетело веројатно на нив. Меѓутоа ќе им биде клучна, пример во Сарај, бројките се такви дека такви што таму ќе одлучуваат македонците. А македонците од СДСМ веќе дале гласа за ДУИ и ќе одлучуваат де факто македонците од ВМРО-ДПМНЕ. Гостивар го спомнавме во Струга и така натаму. Значи не знам како ќе се постават БЕСА во овој момент, меѓутоа нив просто им требаат насушно потребно им се гласовите на ВМРО-ДПМНЕ. Од друга страна, ли во Бутово да речеме, ВМРО-ДПМНЕ би може да ги искористи гласовите на БЕСА. Така што во Газибава исто така колку и да се малку. Така што тоа околу тоа прашање. Сега околу предвремени... Ајде, или... на тоа прашање ќе одговориме по кусата пауза за реклами. Добро. Се враќаме во студиото во разговор со политичките аналитичари Петар Арсовски и Жида Даскаловски. Го исцрпевме оној дел за можните политички комбинаторики во вториот изборен круг. Прашањето беше што требаше да се елаборира какви се можностите за предвремени парламентарни избори. Опцијата СДСМ да го ефектуира моменталното расположение во покомотно парламентарно мнозинство. Јас сум во позиција на Заев, малку би почекал. Во принцип, како што реков на почеток на емисијата, резултатот би бил 52-43 во моментов. ДУИ би имала предност во однос на другите партии и би била ситуацијата таква каде што СДСМ повторно би требало да коалицира или со ДУИ, само со ДУИ, или со БЕСА и Алијанса заедно. Јас би почекал малку, бидејќи се очекува некакво раздвижување во однос на евроинтеграциите, се очекува она условена препорека да се одмрзне, односно да биде препорака. Можно е некој расплет да има и во однос на Грција, така што да су на негово место би го држал рейтингот, тој што го имам, би се фокусирал на реформи и би се обидел да профитирам од идните добри вести што би стигнале од Брисел. Во таа насока и веројатно ќе за него би било паметно да чека што ќе се случи во ВМРО-ДПМНЕ. Реформи, нереформи, реорганизација и така натаму. Тоа во прв момент сигурно ќе ослабне партијата, што и да се случи. Таа постепено ќе расте и ќе се враќа веројатно на стари стази, меѓутоа да сум на негово место, јас би чекал со изборите. Арсовски би чекали вие или во првичната реакција рековте дека рано е да се оценува што направила новата влада за 100 и кусур дена, но дали тоа меч со две оштрици ако само се фокусираме на вршната економијата? Би почекал делумно од причините кои ги спомнува Житас, делумно и од други причини. Прво би почекал затоа што мислам дека еволуцијата, односно зенитот на бустот на рейтингот на Заев кој го добива заради доаѓањето на власт не е завршен. Дека неговиот меден месец со електоратот, иако завршува во смисла на резултати, бидејќи ја доби сега власта, дека се уште има простор каде да го гради рейтингот и дека овие условно речено неопределени гласачи кои излегоа од ВМРО-ДПМНЕ се уште има простор да ги добие со некакви правилни политики. Второ, точно е дека ни доаѓаат некакви сериозни дека имаме сериозна шанса за пробив во евроатлантските интеграции, која евентуални избори брзи би ја прокоцкале, де факто. И трето и можеби за мене најважно, не се согласувам дека Заев треба да оди на избори само затоа што му е тешко да ја менаджира владата сега, зашто не му било комотно мнозинството. Па подјаволите, па ние имаме сега некакви итни реформски приоритети кои треба да ги заврши во смисла на реформа на администрација, реформа на судство и така натаму и така натаму. Не може тие вечно да чекаат затоа што на владите кои дошле на власт им е тешко со овакво некомотно парламентарно мнозинство. Нека се помачи малку Заев во прво време, нека испорача резултат, па ако испорача резултат, тогаш може да се сепак има некакви приоритети во однос на државата кои треба да се спроведат пред комотноста на негова на владеје. Има капацитет да испорача резултати и во полето на економијата каде што граѓаните и најмногу очекуваат. Веројатно тоа ќе биде и пресудно за. Немам паметен одговор на тоа прашање, не знам како изгледа. Гледам дека Народна банка, например, има некакви доста резервирани проекции за растот оваа година.
не знам како изгледа, затоа не знам како изгледат расходите. Мислам дека првата имајте предвид дека Заев наследува веќе донесен буџет и веќе наследена економска политика. Мислам дека прв момент кога може да се оценуваат евентуално новите економски политики на владата бил втор квартал на 2018. Нешто да направат. Задолжувањето продолжи. Она што беше најкритикувано продолжува. Може би е различно тоа што се задолжуваме сега од домашни извори повеќе од колку. Ето, не знам, може би буџетот е така проектиран во кој е невозможно да се постигне тој дефицит без дополнително задолжување. Немам навистина информации за тоа и мислам дека се согласувам, мислам дека е рано. Мислам дека не може да ја критикувате финансиската политика на владата која е дошла на донесен буџет. Треба да видиме какви ќе бидат проекциите и приоритетите на оваа влада во наредната година. И проектирани во буџетот, да видиме еден квартал да помине, втор квартал да помине, па тогаш може да ги оценуваме дали нивните политики носат резултат во моментот тие не терат нивни политики, наследуваат некакви предходни. Добро, тоа е што се однесува во однос на што би требало СДСМ да прави според вашите политички анализи и проценки. Што мислите за консолидацијата на најголемата опозицијска партија? Каков и колку долг процес и како ќе се одвива тоа, таа работа? Видете, таму ќе треба еден здрав процес на анализа што се случи, каде беа погрешките. Веројатно и процес на самокритичко однесување и реорганизација. Може би и на некој начин и најдобро би било да се оди апсолутно со демократски принципи да се консултира членството. Мислам дека сите партии во Македонија се доста авторитарни, нема демократија, ама дека во принцип она што е проблем за секоја партија е поразот на изборите. Значи, вие може да игнорирате партијата ако е авторитарна, а победува. Ако функционира. Ако функционира, но при уста и кога губи, тогаш веќе треба да се прашате дали продолжувате со истата позиција или кодите на една демократизација на партијата. Значи, јас би се надевал дека тоа ќе се случи во МРДП, ама некако што се надевам ќе се случи и во СДСМ и другите партии. Една демократизација на партиите, тоа го зборувам долго време, со години веќе, дека граѓаните и членството мора да имат поголем импут во креирањето на политики, во креирањето на локалните листи за избори, во поставувањето на односот меѓу централната партиска власт и локалните ограници, во однос на партиските фракции, различното мислење и така натаму. Значи тука се можно ли е тоа во услови кога еве на пример Петар Арсовски во овие 40-ти на минути назад во неколку наврати го опишува македонскиот тип на просечен гласач како авторитарен. Може ли да има толкава демократија ако гласачите, односно мнозинството од граѓани посакуваат цврста рака? Ме прашувате мене? Па, сега како да ви кажам, ако ние се откажеме од ако мислиме дека гласачот сака авторитарни лидери и тогаш ми е многу блиско да кажеме авторитарност е она што го сака гласачот генерално. Ние не сакаме авторитарност, сакаме демократија. Значи и да има некакви тенденции некои од членството на СДСМ, на ДУИ, на ВМРО, на сите партии да има авторитарни тенденции, тоа треба да се коригира со тоа што ќе се внесе демократија, свежа крв. На пример, едно прашање на сите партии е родова еднаквост. Колку лидери има жени? Колку лидери има жени кои што се кандидатки за градоначалници? Никаде ништо. Тоа е срамота за Македонија. Видовме дека и Албанија, која што мислевме дека се многу понапред, во новата влада има скоро 50% министри жени. Значи има многу прашања кои што внатре треба да се направат и ако ние веруваме дека сме авторитарни, тешко нас. Тешко нас и како членови, и како симпатизери на било која партија. Ќе се надоврзате со... Да, мислам дека во моментот, такво е гласачкото тело какво што е, но мора да се отвори патот за да влијае повеќе во изборот на... производот што го прават партиите. Например, една реформа која заборавивме во меѓувреме престанавме да разговараме е отворени листи. Потоа треба се отвори некаква дебата околу тоа дали Македонија треба да биде една изборна единица. Дали треба да се направат отворени листи така да можат гласачите да влијаат и да распоредат на тоа кои ќе влезе. Дали партиите внатре ќе одлучуваат по пат на топ-даун апроч или некаков ботом-ап во кој нивните јавноста ќе биде повеќе вклучена. Да не пред партиите и тоа како се заинтересирани да ја вклучат јавноста во создавањето на нивните политики. Меѓутоа, во моментот само преку анкети, не отварајте некаков институционален пат за влијање на јавноста во нивните партиски одлуки. Мислам дека тоа релативно лесно се менува, но останувам на ставот дека најголем дел од електоратот, за жал, во моментот е авторитарен. Дали ние можеме да го еманципираме правејќи вакви изборни и други реформи, тоа треба да видиме.
поради таа авторитарност, но поради таквата структура на македонските гласачи и воопшто на македонските граѓани, е и ова во смисла на реваншизам што се јавува и покри тоа што заложбите барем на лидерството на СДСМ беше дека нема да има реваншизам, реваншизам и има факта дека има. Дали е тоа или е одобрено и од раководството, што мислите? Знаете како, прашање дали би го квалификувал јас ова како реваншизам. Например, тоа го става во директен фокус барањето за амнестија за оние кои учествувале на 27 април. И сега, ако не го прифати сегашната влада барањето за амнестија, дали е тоа реваншизм? Вие сте имали еден систем кој толку долго време бил забразден во една неказнивост. Суштинска неказнивост, тоа не го констатира само СДСМ, го констатираат сите меѓународни организации кои го следале, кои следале владењето на правото во Македонија. Дали сега испорачувањето на одговорност за оние кои биле фатени инфлагранти дека го злоупотребуваат својата позиција, дека прават кривични дела, дека влегле во собрание и направиле обид за убиство де факто. Дали инсистирањето на одговорност за тие дела е сега реваншизам? Не мислев на тоа. Кога станува збор за 27 април, аргументот на ВМРО е ако можат наркобосови и локални шерифи да бидат амнестирани, зошто не бидат амнестирани луѓе кои направиле одредени нерегуларности, така е Кајни Вордингот, при упадот во собранието на 27 април, кога ете биле таму во одбрана на уставноста и поредокот. Не знам со кои наркобосови и локални шерифи ги споредуваат. Имаше многу ослободени сега пред изборите луѓе кои порано биле осудени за шверц со цигари. Сите на отпуст од затвор? Да. Тоа се осудени луѓе. Вие овде, отпуштени овде, се на слобода, луѓето да се на слобода, факт. Значи редовен отпуст претпоставувам затвор. Добро, ние имаме амнестија на хашки случаи за нас кај што се зборува за воени злосторства и така натаму. Не е докажено и меѓутоа, но добро, еве ќе искоментирам нешто за изборниот систем. Изборниот систем има некоја цел. Дали ќе го смените вака или онака? Не, прво да го завршиме, да го истрпиме ова за реваншизмот. Не гледате примери на реваншизам. Не зборувам за тоа, зборувам за многу други класични примери на реваншизам. Не зборувам за 27 април. Реваншизмот во смисло на сменување на луѓе незаконски, во смисло на и за поголемо малтретирање. Мислите на судски прогон на луѓе кои не го заслужуваат. И малтретирање секојдневни. И во вид на и на тепачки и напади физички и провокации од секаков тип. Не дека е рано за таква констатација се уште. Очигледно дека некои работи СДСМ не ги промени во матрицата и дека она што да речеме беше обвинување дека го прави ВМРО ДПМ, не СДСМ повторно го прави. Со чистки на сите можни институции, со деградирање на луѓе, со незаконско заменување на функционери кои што имале одреден мандат и така натаму. Но добро, тоа ќе кажете парт дел од процесот и дека сега оваа нова влада треба да се етаблира. Имало гледамо медиумите и случаи на насуство и на закани и така натаму, многу грда слика и таа брзо треба да заврши, треба да се демократизира и владењето, па макар и колку да е некој победник на изборите. Да се вратам на изборниот законник. Тој се менува со одредена цел. Ако нема Петар Арсовски да реплицира нешто во однос на. Не. Тој се менува со одредена цел. Нас во моментов ни е битно да ги облажиме тие тензии што се случија со така наречена тиранска платформа, со влегување во парламент, со голем национален набој меѓу македонците. Она што видовме на овие избори дека опцијата на алијанци за еден сила која што не е тврдо националистичка добива на популярност. Тоа е тој што ги нарече, рече дека грешно го интерпретирале, меѓутоа ги нарече македонците варвари, канибали, ги истуркувале албанците од автохтоните простори. Она што исто го спомна е дека може не сојуз на албански општини и дека тоа треба да се направи во нареден период. Нешто што го имате како прашање за Косово и северниот дел на Косово со српското население и српските општини. Од друга страна, може би македонските националистички чувства се спласнати, меѓутоа тие не се поразени. Допрва ќе пламнат доколку се случат одредени промени на името, например. Во таа насока изборниот систем треба да води кон умерени политики, умерени кампањи и соработка на партиите. Еден од тие изборни модели кој што е можен е модел на 85 општини каде што има мнозински систем и каде што се надпреварува со листи на рангирање на кандидатите и со алтернативно гласање, односно ги гласаш кандидатите по реден број 1 2 3 4 и потоа кога се бројат гласовите се број тој што има мнозинство победува, а ако нема мнозинство се гледаат второ избраните кандидати на последната партија. И така во мешани средини вие нема да може толку да бидете националистички, бидејќи тогаш македонците нема да окружат на второ или трето место албански кандидат и обратно. Значи нас ни треба малку спласнување на тензиите и да го насочиме изборниот систем кон умереност на партиите.
А демократизацијата на партиите мора да се биде внатре во нив, од нивните членови, од нивните лидери. Ние со сила не можеме да ги демократизираме, освен ако, например, продолжиме да речеме со патот кој што трнавме, она што се квоти за жените, што постои во на листите, па да има на некој начин законски решенија кои што ќе влијат од сите региони да има кандидати, па да бидат од различни возрасти и така натаму. Но тоа е претерано влегување во изборниот процес и во правата на партиите, така што таму јас мислам дека е битно да се демократизираат од внатре. А нам ни треба изборен систем за ублажување на тензиите и на умерено однесување на политичарите. Што мислите за ова што го споменува како изборен модел? Мислам дека таков преференцијален модел може да има проблем со во гласањето, видите, малку комплицирано, што е право и отворени изборни листи се исто комплициран модел, бара високо емансипиран електорат. Меѓутоа, мислам дека политичката реалност во Македонија ќе носи веќе на наредните избори, ќе не донесе во ситуација на предизборни коалиции помеѓу македонски и албански партии. И тоа ќе биде едно споснување на тензиите, ќе се групираат по идеологија наместо по етникум. Тоа ќе донесе до некаква релаксација на тие односи. Мислам дека е неизбежно. И мислам дека е тоа добро за демократијата. Мислам дека тој прв чекор на предизборни коалиции во кои секоја коалиција која се надева на победа ќе мора да ги вклучи малцинските заедници во својата политика, ќе биде едно релаксирање. Овој изборен модел треба да се направат симулации како ќе функционира и како нема да функционира. Точно е дека тој ќе ги спласне меѓу етничките тензии, видите, вие ќе мора да направите и втор избор, ќе мора да направите и трет избор, дека тоа ќе ги измеша малку етничките поделби и ќе ги намали, меѓутоа тоа ќе функционира само во мешаните заедници. Во другите заедници ќе биде непотребно комплицирање на моделот на избор, кој сега е мнозински барем за градоначал. Но ќе отвори можност за помали партии. Видел на локалните избори колку листи имаат своји кандидати. Мислам дека повеќе ќе отвори можност за мали партии. Например, Македонија се направи една изборна листа со помал трешхолд. Да, ма тоа не ни го решува проблемот со набојот, со етничкиот набој. Затоа викам, овој модел ќе придонесе ем да ги смириме страстите, ем малите партии да се појават. Зошто вие не знам кој модел, не знам кој модел е најдобар вака, а потоа заложувате НДМ на пример, не знам, Јанко Бачев. Океј, не е спорно. Не е спорно, мислам дека постојат повеќе опции како да се постигне. Се меѓутоа мислам дека таа дебата ватка ад катедра не можеме да решиме, треба да се направат некакви симулации. Одиме со уште една куса пауза за реклами и се враќаме во студиото со завршни зборови. Продолжуваме со разговорот. Едно од последните прашања би било кои се според вас најголемите предизвици со кои се соочува државата во предстојниот период. Откако ги изанализиравме она што се случи во изминатиот, што е тоа што ја очекува есенва, потоа зимата и наредната пролет. И кои се на пример еве првите предстојни избори, оние редовните председателски во 2019-тата или може нешто друго? Ќе оставете избори. Основен предизвик за македонскиот граѓанин, не денес, не вчера, од 91-ва, секогаш бил економијата. Колку има пари во паричникот? Сите анкети за било кој период да ги видите, број еден тема е таа. Значи, да не се залажуваме, за оваа влада основен предизвик е тој. Да ја покрене економијата, која што доста време беше во стагнација и иако во 2017-та има некој раст, тоа не е тој раст, тоа го очекуваме. Да дојдат инвестиции. Ние не видовме основно ние што веќе беа закажани и договорени од страна во МРДПМН. Нови инвестиции, да се развижи домашната економија, домашните бизнеси да функционираат. Тоа прашање економското, нормално дека е сврзано со, например, процес на евроинтеграција, откочување на тој процес или евентуално членство на НАТО. Но тоа, за жал, се уште ќе биде сврзано на некој начин со договор со Грција. Значи, ако прв за мене предизвик економијата, втор е она како ќе се однесува оваа влада во односите со Грција, дали на кој начин ќе бара да се реши тој проблем кој што постои веќе 25 години. Јас имам три категории, малку слични се со твоите, но малку се поразлични. Прво, мислам дека првиот предизвик за владата е дали може да ја заврши политичката криза. Тоа значи да ја завземе својата позиција, да процесуира одговорност за претходната влада и потоа да постави систем во кој нема да може да има целосна власт никој понатак. Дека секогаш опозицијата ќе мора да биде вклучена во системите на одлучување соодветно застапена. Тоа би значило крај на политичката криза. Тоа е првиот предизвик што се исправа пред владата. Вториот предизвик е како да ги испорача итните реформски приоритети кои не носат до евроатлантски интеграции и како ќе го изменаджира тој процес, бидејќи сметам дека
тој може би не е најважниот, но е најитен, ни доаѓа мај јуни наредната година, и тогаш не е просторот, бидејќи потоа најверојатно неа демократија ќе победи во Грција, тоа потоа влегува во една долгорочна на втора шина долгорочна во која тој прозорец ќе го снема. Гледам дека сега дури најголемите евроскептици, како например Јункер, зборува дека итно мора Западен Балкан да влезе во Европска унија. Сега е некаква шанса која посериозно ни се отвара, има некаков посериозен предизвик. Тоа ќе биде вториот предизвик за владата во вториот квартал. Решавање проблемот со името. Не знам дали подразбира, не знам дали ги врзуваме едно со друго. Например, се зборуваше дека е возможно да добиеме покана за НАТО, потфирам. Или Грција тоа рече дека нема да дојде во обзир. Или не знаеме, да не се лажеме, тоа е. Не знаеме тоа дали е возможно или не е возможно. Но ако значи решавање на проблемот со името, проблемот со името, целиот тој корпус, бидејќи тој па најмногу влијае за кикстарт некаков на економијата. Например, сега ги гледаме последните бројки на Црна Гора, почетокот на преговори влезот во НАТО, имаат некаков ненормален буст на економијата, како нешто што како една варијабла која најбрзо влијае на потекот на економијата. Очекувате нешто и на кратки стази и во Македонија, нешто слично? По евентуалниот влез во НАТО? Мислам дека самиот оптимизам кој се разговара за влезот во НАТО ќе донесе малку повеќе инвестиции, а влезот во НАТО сум сигурен, бидејќи емпириски е докажано во сите земји, дека ќе донесе буст за економијата. Стравувате од можноста дека и договорот, евентуалниот договор за името би можел да биде неповолен во однос на Македонија, слично како што е оценет и оној со Софија, дека е многу понеповолен за Македонија отколку за Бугарија? Од најверодостојните историчари барем. Договорот со Бугарија траеше 3 дена во јавноста и сега го снема. Мислам дека таму поважно од спецификите во договорот е дека сме се договориле дека историјата нема да не биде пречка за еднина. Но провокациите од Софија продолжуваат секојдневно, да ве потсетам ако не сте ги забележале. Не сум ги забележал, не е важно. Во основа ние кога би можеле да се договориме за некакво решение со Грција, со кое двете страни би биле подеднакво незадоволни. Не постои решение на Балканот воопшто, ние сме така испреплетени како црева. Не постои решение во кое едниот ќе биде задоволен, другиот ќе биде незадоволен, кое можат било кој да го прифатат. Треба да бидат двајцата подеднакво незадоволни. Меѓутоа мислам дека е тоа вториот корпус прашања која следи владата и не знам дали има капацитет. Но ние се коцкаме сега со тоа дали ќе успееме да направиме некаков притисок за пристоен пробив во тоа прашање, може да испадне дека е тоа невозможно. Може да испадне дека толку ќе бидеме разочарани по неуспехот за НАТО и Европска унија, дека повторно ќе влезе македонското општество во некаква декаденција. Како но тајминг го спомнувате мај заради изборите во Грција или има и нешто друго? Не само заради изборите во Грција, затоа што тогаш е извештати Советот на министри на Европската комисија, затоа што тогаш е, мислам, министерскиот совет и за и саметот за НАТО и така натаму. Најчесто тие се случуваат помеѓу мај и јули. Така што мислам дека и мислам дека до тогаш ако не се направи некаков проби дека втората половина од годината секако е изгубена и се разбира третиот голем предизвик е економијата, меѓутоа мислам дека се овие предуслови за третиот предизвик. Па мислам дека е бајка дека ќе влеземе во НАТО со референцијата и дека тоа е невозможно, знаеме дека вчера Ципрас беше во Вашингтон и договори купување на нови F-15 бомбардери, така што во никој случај нема да попушти Грција и да ни дозволи да влеземе во НАТО под референцијата. А друго, во ред е тоа оптимизмот. Имаме емпириски податок пред Букурешкиот самит, нашата берза скокна 300%. Но не верувам дека ќе биде под референцијата. Ќе треба некаков договор кој што не верувам дека ќе биде подеднакво лош. Значи тој договор што ќе се постигне само нам ќе ни биде проблем, само ние ќе го почувствуваме, а Грција многу малку. Тој евентуален таков договор подразбира широк општествен консензус, значи поддршка од сите партии, од сите. Тоа ќе биде најголемиот и во Грција и во Македонија исто така. Проблемот е не се согласувам дека во Грција нема да бидат губитници. Сега Македонија кога би го прифатила целосната позиција на Грција, сега кога би прифатила географска одредница, ерго омнес и така натаму, ниту еден политичар во Грција со таквото решение нема да биде победник. Во основа за Грција, толку ја набилдавме таа ситуација. Во Грција единствен политичар кој може да биде победник од преговорите, условно речено, со Македонија, е ако успее да не договори, зборот Македонија да го нема во името. Значи, толку се радикални позициите од двете страни и обратно. Во Македонија ништо освен уставното име нема да донесе победа за никој политичар. Што така, што мислам дека тие што ќе го решаваат проблемот или евентуално ако дојдат до некаков компромис и тоа како ќе бидат губитници, меѓутоа не знам дали процесот воопшто може да почне по таа ситуација. Благодарам многу за вашите анализи, ставови и тези. Благодарам што го споделивте времето со нас. Почитувани гледачи, ви благодарам и вам за вниманието со кое не следевте. Останете на ТВ Нова.